Беше тоа на 14. јануари 1994 година, кога Фудбалскиот сојуз на Македонија стана придружен член на Европскиот фудбалски сојуз. На 14. јануари 2010 година, председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов го одликува Желју Желев со орденот 8 септември за неговите заслуги за признавањето на независноста на Република Македонија и залагањето кај другите земји да го сторат истото. Беше тоа на 14. јануари 1839 година, кога во Штип е роден Јосиф Ковачев, учител, педагог, основоположник на современото школство во Македонија, еден од најобразованите луѓе во Македонија во тоа време. Умрел во Софија на 31 декември 1898 година. На 14. јануари 1860 година е роден Атанас Бадев, македонски композитор, хорски и музички теоретичар и педагог, еден од првите професионално школувани македонски композитори. Музика студирал во Синодалната школа за црковно пеење во Москва. По завршените студии ја истражувал и собирал македонската народна музика, бил наставник по музика и хорски диригент во Солун. Посебно е значајна работата на Бадев врз проучувањето на македонскиот музички фолклор. Од неговата студија "Нотна тетрадка" може да се заклучи дека Бадев е еден од првите теоретичари кој што има укажано на постоењето на сложени асиметрични метрички групации во македонската народна музика. Компонирал главно вокални дела, световни и духовни. Зачувани се само светската упражнение по черково пение и златоустова литургија, печатена во 1898 година. Беше тоа на 14. јануари 1906 година, кога во Кавадарци е роден Васил Хаджиманов, македонски етномузиколог и педагог. По завршувањето на основното образование во родниот град, учел во гимназија во Велес и Скопје, а подосна студирал на правниот и филозофскиот факултет во Белград. Во 1935 година магистрирал фармација во Загреб. 1955 година дипломирал на музичката група на Педагошката академија. Меѓу најзначајните негови дела спаѓаат Зборникот на македонски народни песни, Соборски народни песни, Македонски борбени народни песни и Моми тиквешанки. Освен што бил заслужен за собирањето и пропагирањето на македонскиот фолклор, се интересирал и за неговите карактеристики, за што сведочат голем број на реферати и научни студии. Беше тоа на 14. јануари 1968 година, кога е роден Зоран Маџиров. Пораснал во музичко семејство и првото знаење за џез тапаните ги добил од својот татко. Потоа започнал да учи пијано, труби и удиралки. Заминува за Германија, каде што студиите по музика ги продолжил во Минхен и на Универзитетот во Келн. Во Европа настапал заедно со триото Les Barons Карамазов, со кое реализирал два проекти. Го промовирал концептот на соло перкусионист, свирејќи ги делата на класични композитори од калибарот на Игор Стравински и Моцарт. Со триото Les Barons Карамазов настапил на Скопскиот фестивал 2000 година, каде ја воодушевил домашната публика со своето виртуозно свирење на шишиња, чаши и останати необични инструменти. На 25 август 2000 година со својот квартет настапил на Кумановскиот летен џез фестивал. Починал на 9 мај 2017 година во Скопје. Беше тоа на 14. јануари 1928 година, кога загина Мара Бунева, млада теточанка која претходниот ден, на 13. јануари 1928 година, како само жртва извршила атентат врз српскиот државен обвинител во Скопје Велимир Прелиќ, во близина на камениот мост на кеот на реката Вардар. Веднаш по атентатот, Мара Бунева самата се застрелила да не падне во рацете на српските власти. На повредите им подлегнала наредниот ден. Мара Бунева е родена во Тетово во 1902 година. Беше тоа на 14. јануари 2017 година, кога почина Саша Николовски Ѓумар, македонски диригент. Од 1998 година на Факултетот за музичка уметност предавал хорско и оркестарско диригирање, оперско студио и група предмети од областа на диригирањето.
Настапува во Унгарија, Романија, Бугарија, Австрија, Србија, Босна и Херцеговина, Хрватска и Црна Гора. Саша Николовски Ѓумар го предводел Словеничкиот симфониски оркестар на концертот на кој била изведувана музиката од југословенски филмови и ТВ серии, одржан во Галусовата дворана во Цанкариев дом во Љубљана. За неговата работа со ансамблот за современа музика Света Софија во 2001 година е добитник на наградата Георги Божиков за најдобра изведба на фестивалот Денови на македонската музика. Починал ненајдено од срцев удар во Скопје.